Почна сезоната на наводнување. Први вода добија сопствениците на ниви во аторот на Оризарско поле. Вкупно од протечните води, годинава ќе се наводнуваат околу 60 хектари под ориз. За кое што поле зафаќаме вода од Оризарска река, која иако е во многу критична состојба за овој период од периодот од оваа година, меѓутоа се надеваме дека и со тие минимални количини на вода ќе успееме да ја искористиме максимално за да можеме да извршиме наводнување на оризовите површини. Со ова водостопанство Брегалница ја задржа традицијата. Првите канали со вода да се полнат околу празникот Благовец. Целта е за да може навремено да се наполнат првите полиња кои што се на устата едноставно на влезот на цело оризово поле и со тек на време да можат побрзо да се наполнат и подолните полиња. Во меѓувреме, состојбата со браната Калиманци е многу лоша. Вода од акумулацијата треба да се испушти за десетина дена, но од неа ќе има доволно за едвај 2500 хектари. Многу лоша е состојбата, отпразна е браната, нема најави за некои пообилни врнежи на дожд во иднина, што значи дека ќе мора да се справуваме со оваа акумулирана вода во текот на цела сезона. Првично планот беше да се наводнуваат околу 5100 хектари, но поради лошата хидролошка состојба, речиси половина од површините ќе останат суви. Од една страна, ова е загуба за земјоделците, зашто на околу 5000 семејства оризот им е единствен начин на егзистенција. Од друга страна пак, ова е можност конечно да се послушаат советите на експертите, конечно да се промени структурата на земјоделски култури.